Везилка. Везилке, кажи како да се роди проста и строга македонска песна од ова срце што со себе води разговор ноќен во тревога бесна. Ви благодарам уште еднаш. Почитувани наставници, почитувани професори, почитувани присутни, почитувани млади. На 5 мај се сеќаваме на нешто многу важно. Денот на македонскиот јазик, каде стана официјален. Како и 20 години од родната куќа на Блаже Конески. Тоа не е само обичен датум, туку ден кога не потсетува некој колку е важен јазикот со кој го зборуваме, од кој го зборуваме. Со кој мислиме, со кој пееме, раскажуваме приказни и си велиме „те сакам“. Овој ден го славиме како празник на зборот, на идентитетот, на духовната сила на нашата татковина. Овој ден е посветен на човекот што многу го сакал јазикот, Блаже Конески. Сигурно знаете кој. Тој знаел да го слуша зборот на малкумина. Тој е роден во Небрегово, кога поминувал низ улиците, низ пашливите улици, сакал секогаш на ваша возраст да застанува и да ги слуша старите баби, дедовци, чичковци, да слушнат како зборува. И често пати ги препрашувал: „Како рече, бабо?“ И старата баба ќе му речела: „Чуму, се направи ли работава?“ Тој секогаш сакал да ги запиши тие стари зборови кои што денес ни остануваат во историјата, кои што ние треба да ги повторуваме на стариот македонски јазик. Тие се зборови кои што тој со љубопитност ги запишувал во хартијата. Судбинско нешто се плело за века од двете нишки два созвучни збора. Едната буди темница што штрека, другата буди вкрвавена зора. Почитувани присутни, драги колеги, љубители на македонскиот јазик и писмо. Денес се собравме тука заедно со гордост и со почит да го одбележиме значајниот јубилеј, 80 години од создавањето на македонската азбука. Овој настан не е само историска пресвртница, туку и символ на нашиот национален, културен и духовен идентитет. Во далечната 1945 година, македонскиот народ доби своја официјална азбука, кодифицирана, систематизирана, заснована на народниот говор и на принципите на научната лингвистика. Со тоа македонскиот народ конечно доби рамноправно место меѓу јазиците во светот, а народот своја автентична алатка за образование, култура и уметничко творештво. Македонската азбука е повеќе од збир на 31 буква. Таа е сведоштво на вековната борба за јазична самобитност. Везилке, крени наведена лика, погледај в небово предпладне златно. Се шари таму и чудесно блика твојата везба на синото платно. За тебе нема ни вечерен запад, ти морно око на трепетна срна. Две бои таму ти горат и капат, две шарки твои, црвена и црна. Зар не се плашиш од јаркоста нивна и најмил спомен дека ќе ти згасат? Зошто се губиш, ти строга, ти дивна, дните ти минат, прокоби се гласат. И најмил спомен што в душа ми блесна се гаси од нив ко цвеќе без боја. Но ти што ловиш звук на чудна песна, ти си ја кажа судбината своја.